Во петокот на спортското игралиште Васе Ангелов во општина Зрновци започна вториот меморијален турнир во мал фудбал, кој го организира општина Зрновци и локалниот младински совет од Зрновци во чест на капетан Синиша Стоилов, а во пресрет на одбележувањето на годишнината од неговата херојска смрт. Оваа година на меморијалниот турнир се пријавија 12 фудбалски екипи од Зрновци, Кочани, Чешиново, Облешево и Виница. А првата средба ја одиграа екипите на Основното училиште Синиша Стоилов од Зрновци и екипата на Аквариумот Кочани. Овој настан се организира со цел да се мотивираат младите да учествуваат и да вложуваат во спортот, како и во спортските активности, а воедно и да го негуваат ликот и делото на капетан Синиша Стоилов. Турнирот започна во петокот, а финалето е закажано на 10 јуни во сабота. Сите натпревари во текот на оваа недела до 10 јуни ќе се играат на повеќенаменското игралиште Васе Ангелов во Зрновци со почеток во 18 часот.